Ова е заборавениот скијачки центар Кожух. Сигурно многумина се прашуваат што се случи со Кожух, зашто престана да работи, иако беше целосно изграден и во него беа вложени 20 милиони евра. Ски центар Кожух во принцип е колатерална штета на една налудничава идеја, односно проект за отварање на преку 20 рудници со отворен коп во Македонија, од кои четири на планината Кожух. Ја исклучија електричната енергија, престанаа да издаваат градежни дозволи, го затворија патот, направија се овој проект да биде блокиран. Дури во 2016 година се отвори приказната, а тоа е дека владата во 2012, за жал, кога баш се заврши патот, прифатила и донела една одлука, да не користам тешки зборови, со катастрофални последици за иднината на Македонија. За среќа, тој проект на отварање на рудници не се реализира. Планината Кожух граѓаните ја спасија преку референдум. Ски центарот беше систематски уништуван за да се отворат рудници за злато и бакар. Во нив требаше да се користи цијанид и сулфурна киселина. Скијачките терени на Кожух се на површина од 2400 хектари. Тоа е на ниво на најголемите ски центри во Европа. Тоа е еден потенцијал, врвен потенцијал кој што, за жал, оваа држава сѐ уште не го користи. Планинскиот туризам е иднината на Македонија, заедно со езерскиот и историскиот туризам. Крајниот потенцијал на Кожух е некаде 12 до 15 илјади скијачи на ден. Изградивме два ски лифта Допелмајер, првата шестоседа жичара на Балканот со таков капацитет, првиот систем за технички снег, проценката на сите светски експерти дека ова е едно од најдобрите скијалишта во Европа и можеби едно од меѓу најголемите пет во Европа. Локалното население на југоисточниот дел се спротивстави на идејата за отворање на рудници со отворен коп, за кои се смета дека имаат катастрофални последици врз природата. Наместо тоа се определија за развој на туризмот и земјоделието како главни економски гранки. Материјалните добра се враќаат, може да ги повратиме, може да ги заработиме, може да ги направиме. Природата не се враќа. Го имаме ова природно богатство, тука е обновливо, што викаме ние имаме обновливо злато овде, перманентно. Секој скијач носи приход, тој приход е обновлив секоја година и секоја година и секоја година, огромен број на работни места и самиот генерален директор на Јаху, кога дојде во Македонија, рече: „Ве молам, посетете оваа прекрасна држава пред да стане пренатрпана од туристи.“ Кожух е уникатен скијачки центар, затоа што од едната страна го има Медитеранот и Солун, а од другата страна континенталната клима врз срцето на Европа. Но кога повторно ќе проработи, сѐ зависи од политичката волја.